Miqtë të televizionit Alsat, jemi së bashku këtu jashtë studiove, por që për të folur për një temë, e cila në fakt tangon të gjithë ata që krijojnë diçka. Nuk flasim në përditshmëri shumë për të drejtat autoriale, për të drejtat e riprodhimit apo shumimit të produkteve, shkrimeve të ndryshme të cilat bëhen, por që ato kanë një rëndësi shumë të veçantë, si në aspektin ligjor, por edhe në aspektin e gjithë atyre që krijojnë diçka. Ne sot këtu jemi jo për të folur për të drejtat e autorëve, por për të folur për të drejtat fqinjësore, si quhen ndryshe, apo edhe të drejtat të cilat lidhen me interpretuesit apo me aktorët. Pra, ku janë të drejtat e aktorëve? Sa aktorët kanë të drejta të mbrojtura, si janë të mbrojtura ato, dhe në fakt ku qëndron Maqedonia e Veriut në mesin e të gjitha këtyre gjërave? Çka parashe Unioni Evropian në këtë drejtim dhe apo shohim dritë në fund të tunelit sa i përket të drejtave të aktorëve? Për të gjitha këto tema, por edhe për shumë më tepër, ne jemi këtu në konferencën ndërkombëtare sa i përket të drejtave autoriale, ku janë të drejtat e aktorëve me nën titull, dhe në fakt një konferencë e parë llojit të saj në Maqedoninë e Veriut, kështu që do kemi mundësinë që të flasim si me antar të asociacionit për mbrojtjen e të drejtave autoriale dhe të drejtave fqinjësore apo edhe të drejtave të tjera, dhe por edhe me shumë figura tjera të cilat janë këtu, kështu që ju vazhdoni që ndroni me ne. Tani për të folur më shumë në aspektin ligjor, se si mbrohen të drejtat e aktorëve me ligjet tona pozitive këtu nacionale, dhe së bashku me mua është Damian Grozdanovski, i cili është edhe këshilltar juridik në Asociacionin për të drejtat autoriale dhe të drejtat e tjera. Zdravo, gospodin Damian. Kako bi možele da jedna kratka spored da napravime във връзка со авторските права и актерските права? Каде се разликуваат, може би? Значи, како што ви благодарам прво на позивот. Накратко, нашиот закон е закон за авторски и закон за сродни права. Авторските права ги покриваат авторите, а сродните права ги покриваат продуцентите и актерите. Нашиот закон е доста добро законско решение во однос на овој сооднос помеѓу продуценти, актери и изведувачи. Меѓутоа, во пракса ќе видиме дека тоа не се имплементира како што треба. На многу конференции, вклучувајќи оваа денешнава конференција, истекнуваме дека законското решение е добро од аспект на тоа што не создава тензија помеѓу продуцентите и помеѓу актерите, која што е многу застапена во Европа, и постојат многу дебати за тоа кои права им припаѓаат на продуцентите, кои права им припаѓаат на режисерите како автори, а кои права им припаѓаат на актерите како изведувачи. Нашиот закон предвидува добро решение, и тоа го споделуваме на сите конференции на кои што сме присутни. Јас како правен советник назад го истакнувам тоа дека нашиот закон е добар. Меѓутоа, имплементацијата во пракса е тоа што ни фали. На секоја конференција го споделуваме нашето најдобро искуство, се обидуваме да учиме како да го подобриме законот, бидејќи во секој случај постои можност за подобрување. Моментално работиме на амандмани на законот за авторско и сродни права, и се трудиме покрај тоа што да возможиме имплементација на законот, да го подобриме и законскиот текст од тоа што како во моментот е. Кои би биле тие подобрувања? На кои точки мислите дека треба да внесеме амандмани? На делот за транспарентност на колективните организации, значи постојат права кои што се остваруваат задолжително колективно, кои што ниту авторите, ниту продуцентите, ниту актерите не може да ги остваруваат индивидуално. Значи, тие права се доделени на организација за колективно управување. Моментално работиме на подобрување на транспарентноста на организациите за колективно управување, што значи објавување на завршените сметки, објавување на финансиски извештаи, имање на ревизор, на областен ревизор, кој што ќе изврши соодветна ревизија, објавување на извештаите, на ревизорските извештаи,
и поголема со цел да се постигне поголема транспарентност во оваа област. Тоа е само една од областите на која што работиме, исто така работиме на зголемување на правата кои што ги имаат авторите и продуцентите, со цел да се поттикне оваа индустрија, филмската индустрија, која што кај нас за жал е во едно незавидно ниво, бидејќи во пракса правата кои што ги имаат, кои што законски им припаѓаат на филмските работници, тука зборувам за продуценти, за актери и за изведувачи, не им се остваруваат во пракса. Иако законски ги имаат, иако законското решение е добро, во пракса не се остваруваат поради тоа што ни фали организација за колективно управување во областа на филмот, на аудиовизуелните уметности. Кои би биле некои решенија кои што во Европа државите ги имаат, а би требало можеби да се имплементираат и кај нас? Да, повторно ќе се вратам на транспарентноста. Тоа не е наш изум, транспарентноста, туку е тој решение кое што го предвидува Европската директива од 2014 година, која што предвидува објавување на извештаите на редовно ниво, бидејќи се работи за права кои што задолжително се остваруваат преку организација, кои што немаат избор филмските работници да ги остваруваат индивидуално, значи задолжително се остваруваат преку колективна организација. Поради тоа мора транспарентноста да биде на многу високо ниво, да се знае како се трошат тие пари, како се прибираат тие пари и дали се распределуваат на оние места на кои што треба да бидат распределени. Значи повторно ќе кажам, работиме на транспарентноста. Колку во Северна Македонија се работи за авторски права или пак колку ние знаеме за тие авторски права? Најмногу зборуваме за кривичното право или граѓанското право, се најконцентрирани и можеби најмногу внимание добиваат. Да, за жал авторските права не се, да речем, примарна цел во нашето општество како што е денес конструирано, од причина што постојат голем број на повреди на авторските права. Се работи за секојдневно симнување од интернет на дела кои што се авторски, тука вклучувајќи не само филмови, туку и музика и други книжевни дела и така натаму, на кои што според законот авторите имаат право на надоместок. Бидејќи се работи за област која што е тешко да се уреди индивидуално од страна на секој автор, бидејќи постојат илјадници авторски дела кои што секојдневно се користат од страна на корисници. Поради тоа, остварувањето на овие права е доделено на Организација за колективно управување. И од тој аспект, вакви организации се задолжителни, бидејќи поради неможност, практичната неможност на авторите индивидуално да ги остварат тие права. Во Македонија постои, во филмската индустрија не постои Организација за колективно управување и поради тоа филмските работници, зборам за продуцентите и актерите, остануваат без заслужениот надоместок кој што може да го остварат само колективно. Поради тоа се случуваат овие прекршоци на секојдневно ниво поради нелегално симнување на содржина која што е авторска. Do flasim në fakt në aspekt ndërkombëtar pak më shumë se si të drejtat autoriale dhe konkretisht edhe të drejtat e aktorëve janë rregulluar ndër vite, mos themi edhe ndër shekuj, do të na flet edhe folësi i ardhshëm. Bëhet fjalë për Ion Kajes, i cili është edhe sekretar general i AEPO Artist. Hello, welcome in North Macedonia. Hello, thank you. We heard in your presentation that authorized rights have been talked and done treaties about them for maybe 100 or 200 years, but where do we see ourselves now? Is there any development, or can we say that we have improved very good ourselves in that area? Well, I have to admit, yes, we have. And when you talk about actors specifically, it's not even 200 years. I mean, acting is one of the oldest jobs in the world. It's next to that other one that I'm not pronouncing, but acting was one of the first jobs in the history, and it's actually kind of sad that the actual rights given to actors are very recent.
And when we say 1961 as the first time that they were internationally recognized, that is really recent. And what does this show for our society? Does it show that we don't value the work of actors? I'm afraid it is. I'm afraid it is, but it's not that we don't value the work of our actors. It's we're confronted with a change in society. Actors used to be working in theaters, and then they were highly appreciated, and actor was actually a high estimated job. It is actually ever since the recording industry started and the movie industry started that the relationship between an actor and the exploitation of his or her work in a recording, in a movie, in a television series, that there I'm not going to say we made mistakes, but we've done the right thing too late. And they're confronted now with an industry that has already been developed on lacking principles. And that's actually why for actors we really need to, make a lot of things that went wrong right again. And for that, we need legislation to change because, like I said, actors, they're confronted with an industry that has developed without taking their actual situation into account. So now we need legislation to change that. And today we are here actually to make sure that when countries like North Macedonia, but also Albania, Serbia, Montenegro, the whole Western Balkans, who are in the process of becoming member of the European Union, that when they do that, they just not copy-paste what the European Union has done for actors, because we are here to tell you they've not done enough, but to make sure that the Western Balkans do this little extra and make sure that actors in this region receive the protection that they deserve. Where can we see the differences of maybe the lack of protection legally between actors and authors? Maybe you mentioned some differences, especially as post-mortem rights of authors, but which is not included in actors. But there is differences, like you mentioned, authors, so people that the directors of the movie, the people that write the scripts of movies, they are protected much longer, like 17 years after they die, which is much longer than actors who are only receiving rights on their performances in that movie for 50 years. So yeah, that's a difference. But the main difference is in the way actors are capable of collecting remunerations via their collective management organization. In the author society world, so in the world of the directors and the screenwriters, they are able to organize themselves through collective management organizations independently from the movie producers, because they have their own rights and they have a different way of signing contracts. Actors, they're actually pushed to signing contracts which are really not good for them and in which they have to give away all their rights, and afterwards the collective management organization of actors has a lot more difficulty of managing these rights and making sure they get the money they deserve, because in the end that's what it all is about. It's about making sure actors get the remuneration that they deserve. In which spheres do you think that we need immediate improvement of actors' rights? Digital. Because and that's the presentation I gave here, it was to show the people present here that all the rules that we have today were built in a time where people were still using VHS tapes and watching cable television or antenna television. And those are the rules that our actors, who are now also faced with the streaming industry, their series are no longer linearly watched on TV. People watch them online too, or they watch them on Netflix or HBO. So actors also are confronted with an industry that is far more modern than the time at which they were given rights. And so these rights, they need to be adapted to this modern age. And so if you ask me, like, where do we have to start? At streaming, immediately. So actors really deserve an additional remuneration that is giving them money that is in relation to the success of their work on streaming services. Because right now, an actor gets paid for a day on the set,
and then afterwards he receives no additional money for that, even if that series via platforms like Netflix reaches other continents. We're not even talking about the neighboring countries, we're not even talking about reaching the European Union, we're also talking about these series reaching South America, reaching Southeast Asia, just like, for instance, South Korean series are really popular now within the European Union. It also works the other way around. So yeah, start with streaming. Do flasim tani në pak në aspektin lokal, se si në fakt drejtat autoriale parashikohen tek ne dhe do flasim në drejtim të asaj se si mbrohen në mënyrë kolektive dhe ku jemi në për momentin, sidomos për të drejtat e aktorëve. Së bashku me mua është Kirill Joseph, i cili është edhe sekretari general i AZAS apo Asociacionit për mbrojtjen e të drejtave të autorëve. Zdravo, dobar den. Сме тук на прва конференция на овој вид во Северна Македонија. Колку беше важно да носиме тука и луѓе кои што ќе зборат за авторските права и конкретно за актерските права тука во Северна Македонија и за Северниот Балкан. Така е, како што реков, ова е прв пат, ја би рекол историски, регионална конференција за авторски и сродни права, која што ја фаќа темата за актерите и што е тоа што следува за актерите по однос на авторските права. За нас е битно да имаме настан од овој тип во нашава земја и да имаме луѓе и организации од цел Балкан и од некои земји од Европа кои што се напред во оваа проблематика, затоа што моментално кај нас се уште оваа состојба со авторските права не е регулирана до крај. Нашата асоциација за заштита на авторски и сродни права АЗАС е регистрирана во 2018 и до ден денеска нема започнато со активна работа заради административни причини во владата. Се надеваме и работиме на тоа за многу брзо сето тоа да се откочи, да се решат тие некои административни процедури и новата година да ја започнеме навистина како што треба, со цели, планови што треба да ги исполниме, се со цел актерите, авторите и продуцентите да си ги добијат нивните права. Повеќе од 6 години сте дел од општеството и со борење за авторски права. Дали гледаме подобрена состојба на правата за автори, но и конкретно за актерите, или пак стоиме на место? Како? Да, за жал стапкаме во место. Имаме добар закон. Нашата асоциација има добиено дозвол од Министерството за култура со многу добри права за штитење на истите. Меѓутоа, како што реков, од административни причини не сме започнале со активна работа и активно функционирање. Меѓутоа, мислам дека откако ќе започнеме, ќе направиме историски пресврат кон самите креатори, меѓутоа и генерално за самата држава, затоа што АЗАС е на некој начин амбасадор на државата. Надвор од нашите граници правиме еден вид на соработки и партнерства со останатите организации од овој тип и на тој начин овозможуваме сите неопходни надоместоци кои нашите членови, автори, продуценти и актери ги заслужуваат и ги имаат заслужено од надвор, на некој начин да овозможиме истите да ги добијат во нашава земја. Ако правиме некоја кратка споредба помеѓу Северна Македонија и другите држави во Балканот и можеби и со европските држави, каде стоиме ние? Повторно ќе кажам, за жал, можеби сме најпозади на скалата, затоа што сите држави околу нас, почнувајќи од Албанија, од Грција, од Бугарија, сега и Косово, не надмина, Црна Гора е напред, Србија и Хрватска и Словенија, да не правиме муабет. Значи, за жал, констатираме дека ние сме на најпоследното скалило по ова прашање и навистина е фрустрирачки кога учествуваме на такви светски собери и настани. Сите споделуваат своји согледувања и своји идеи даваат за понатамошен развој на секторот, меѓутоа ние мораме да континуирано повтараме дека ние еве уште малце
пак ќе започнеме, се уште не сме во можност, се уште очекуваме одобрување на тарифата и малце тоа е неправедно, ја би рекол, затоа што законот постои, лиценцата е тука, а тарифата не е одобрена, а таа е битна за да можеме ние да бидеме во ситуација да ги штитиме и да ги наградуваме правата на авторите, актерите и продуцентите. За сите наши гледачи кои што можеби не се ни правници, не се многу информирани за делот на правата, авторските права, за што зборуваме кога зборуваме за тарифа и за лиценца? Да, така е. Ова е интересно прашање. Сите ние како консументи гледаме разноразни аудиовизуелни дела. Денеска посебно секој од нас телефонот го користи за се и се што и на него трошиме многу време и кога трошиме дел од тоа време ние најчесто гледаме видеосодржини. Позади тие видеосодржини стојат креатори на тие видеосодржини и внатре тие актери даваат чувство на интересност и приближност на тоа што треба да се сподели со пошироката јавност. Кога велиме тарифата, се смета како од секое тоа гледање, што секој од нас го гледа, на крај на ден треба тој што го направил тоа дело и што учествувал во правењето на тоа дело да биде соодветно и правично награден. Значи, со еден збор, сите ние што гледаме телевизија, гледаме контент, треба да се почувствуваме дека ние со тоа што гледаме придонесуваме и кон нивен натамошен развој. Сега моментот за добивање на финансискиот надомест од страна на асоциацијата до самиот автор оди преку телеком операторите, кои што ја користат таа содржина преку други канали и на крај треба да си ги платат и овие авторски права кои што ги заслужуваат авторите и продуцентите и актерите. Дали со влегување на Европската Унија, мислиме дека оваа состојба ќе се многу подобро ќе биде или пак останува товарот кај нас да ние да се поправиме? Да, авторското право е високо на агендата на евроинтегративниот процес на нашата држава и затоа сметам дека пред да бидеме во можност да станеме земја членка на Европската Унија, ние мораме ова прашање да го решиме. Како што реков, тоа е тргнато да се решава. Предпоставам дека уште многу кратко време фали за да тоа целосно биде решено и да, овој процес на евроинтеграција и текако помага во решавање и средување на состојбите во секторот за авторско право. Пак ќе кажам, многу од нашите гледачи граѓани слушнале, меѓутоа не го разбираат до крај суштински значењето, но авторското право по себе е право. И ние мораме да бидеме правични и тоа право да го испочитуваме и да го платиме, доколку сакаме да го користиме. Jemi me Hamdi Rashidin, një aktor jo i panjohur për ju, në fakt aktor i teatrit shqiptar këtu në Shkup, por jo vetëm. Dio, përshëndetje. Jemi këtu në konferencën e të drejtave autoriale në fakt të aktorëve. Sa mendon që është e rëndësishme që puna e aktorëve të vihet në pa edhe të mbrohet edhe ligjërisht? Po, natyrisht, është shumë e rëndësishme për ne dhe më vjen mirë që Azasi, dhe më thënë asociacioni për drejtat e autorëve, ka marrë këtë iniciativë dhe po organizon konferencat të tilla dhe është e rëndësishme sepse më në fund është koha që të drejtat edhe të drejtat tona të viren në shprehje. Kështu që për shembull ne të drejtat me zampi në Maqedoni kemi për drejtat autoriale të këngëtarëve, të autorëve të këngëve e kështu me radhë, por sa i përket aktorëve kjo nuk funksionon tek ne. Është nisur një iniciativë prej vitit 2018 ku deri tani ligjërisht akoma nuk është përmbushur gjithçka si duhet, por shpresojmë se në të ardhmen do të mirret pak puna më seriozisht dhe të drejtat autoriale të aktorëve do të jenë në shprehje më të lartë dhe pse jo, domethënë në fund të vitit siç marrin edhe këngëtarët dividendën e tyre
në fund të vitit të shihet edhe për aktorët e njëjta gjë. Domethënë, natyrisht aktorët të cilët luajnë nëpër filma të ndryshme dhe filmat kur emitohen nëpër televizione të ndryshme, nëpër rrjete të ndryshme, duhet të bëhet një sistem ku ato në fund të vitit duhet të shpërblejnë këtë punë që për ato të drejta që i kanë. Si që shikoj, procesi shkon shumë ngadalë në krahasim me shtetet perëndimore, po edhe në rajon këtu, Slovenia ka ecur shumë përpara, Kroacia, por Greqia, Bullgaria, shpresoj se edhe këtu tek ne së shpejti ligji do të viret në shprehje, do të ecin punët më mirë. Kjo është një gjë e mirë, një iniciativë e mirë dhe pse jo, janë disa, nuk kërkojmë asgjë, përveç se disa rregulla, disa kak Europa, dhe kështu avash shkallë pas shkalle duhet edhe ne t'i plotësojmë disa kërkesa tona ose të na plotësojmë disa kushte më të mira për aktorët. Luan rol kjo në motivimin për të bërë punën aktorët, sepse unë e di që për të bërë aktor duhet kesh fillimisht atë brenda të ngacmon diçka, por sa ndoshta mban kjo që më pas për vite me radhë ta bësh punën e palotshme. Natyrisht, kjo është një motivim edhe më i madh, më kuptoni, po gjithsesi edhe pse neve aktorët na llogarisin si shumë të etshëm përpara, për kështu nuk jemi edhe aq shumë, por ajo që na takon ne e kërkojmë, kështu që si çdo profesion tjetër. Ne si aktor nëpër teatro të ndryshme kemi një rrogë mujore dhe atë rrogë arsyetojmë me punën tonë. Është punë delikate, është punë shpirtërore, është punë mendore, nuk është punë fizike po ka edhe fizikën e vet aty brenda saj, po nuk është punë fabrike që duhet të prodhosh diçka çdo ditë, por është mund një aktor mos punoj për një kohë të gjatë, por në një moment caktuar mund t'i marrë 10-15 rroga për një rol ose 20 rroga, më kuptoni, domethënë është punë honorare, është punë marrëveshjesh me regjisor, me producentët dhe kjo është një farë lloj satisfaksioni. Por kjo që po punohet sot këtu është edhe një satisfaksion tjetër, një gjë e mirë që pse jo çdo fund viti atë që e ke punuar edhe të shpërblehet. Kështu që motivi është shumë i madh për punë. Faleminderit edhe juve që keni ardhur këtu dhe shpresoj se shihemi përsëri.